Одбиени кандидати обвинуваат за прекршување на постапките при прием на лекари на последниот оглас во Клиничката болница во Штип. Во писмена реакција испратена до редакцијата на ТВ Стар, дел од одбиените кандидати тврдат дека на листата на примени биле лица со послаб успех, без искуство, а дел од нив не се појавиле ниту на полагање. Има бројни манипулации на листата на доктори, најпрвин на пријавени кандидати, бидејќи на денот на полагање на стручен испит и англиски тест беа присутни 24 од вкупно 27 кандидати кои беа прочитани со име и презиме, за да подоцна на објавената ранг листа бројот на кандидати се зголеми на 29, исто така кандидати кои воопшто не беа присутни на полагањето, а се стекнаа со право да бидат високо рангирани на ранг листата објавена по завршувањето на полагањето од страна на Комисијата за селекција на кандидати, а воедно се наоѓаат и во избраните 12 доктори за засновање работен однос на неопределено време. Стои во реакцијата на одбиени кандидати. Дел од одбиените најавија и приговор до комисијата со барање за преиспитување на одлуката за избор на кандидати. Од клиничката болница ги негираат обвинувањата на дел од одбиените кандидати, особено во делот дека некои од нив не ги поминале задолжителните тестови. Невистинити се тврдењата дека некои од кандидатите не ја поминале законски утврдената процедура. Сите оние кои се сомневаат во тоа нека дојдат во болницата и тестовите ќе им бидат дадени на увид. Сите примени кандидати ги исполнуваат условите предвидени со закон, а дополнително изборот е потврден и со направените интервјуа. Доколку некој смета дека се нарушени процедурите, течат роковите за поднесување на приговори и истите ќе бидат разгледани од страна на комисијата. Стои во одговорот од болницата.